Добро утро, почитувани гледачи, добре ни дојдовте во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. После празничниот продолжен викенд, великденските празници, продолжуваме со нормалните работни секојдневни обврски на работното место и приватно сето она што имаме да го завршиме. На тема панкреатит утрово во Фактор здравје зборуваме со доктор Лилија Чолакова-Дервишова, специјалист по семејна медицина од приватната здравствена установа Саномак од Велес, председател на Сдруженијето на приватни лекари на Македонија. Велам добро утро, добре ни дојдовте и среќни великденски празници, доктор Лили. Добро утро, среќен ден на сите и среќни празници, здрави и живи сите. Така. Малку пред да го погледнеме и првиот блок реклами, да позборуваме за она што го имавме во изминатиот период, односно изминативе денови, великденските празници, убав повод и убав момент да се собере семејството, да го прослави големиот празник, но викендов слушнавме информации на информативните појаси дека голем дел од луѓето се пожалиле или побарале помош се јавиле во брзата помош заради колапси доживеани или прејадување. Грешиме ли секоја година сакајки да уживаме, па некогаш правиме лошо за нашето здравје? Знаете како, значи секоја година великденските пости се нешто кое што, да речеме, огромен број од христијаните сакаат да ги спочитуваат за здравје, да стават малку контрола на умот, дисциплина на храна, на живење, на се. Така да тие се најдолги пости и огромен број ги постат од луѓето одржуваат, но моментот после кога веќе поминува и се преминува на целокупна исхрана секаква, треба да биде многу внимателно, нели сето тоа изведено. Никогаш наеднаш да не се употребуваат меса, јајца, алкохоли, сето тоа на организмот од таква драстична промена, наеднаш од еднолична храна која што се користела, да речеме, 7 недели, и наеднаш да преминете на обилно исхранување залеено со многу количина алкохол, сето тоа му штети на организмот. И тука идат тие состојби каде што се бара доктор, нели панкреасот реагира како некој кој што е со многу сензори внатре во целокупниот нели орган, и состојби каде што идат до колапси, јаки болки, проблеми нели во исхраната, повраќање, лошење, мачнини, така да убавиот момент после тоа нели еве иде со моменти кога треба да се вика итна медицинска помош. Акутниот панкреатит е една од да речем, драматичните состојби во здравството или во медицината, каде што треба брзо да се интервенира. Освен акутен, постои хроничен панкреатит. Така да, нели, мора сето тоа како една состојба, да речеме, луѓето и да го знаеме, така како да, информација, за да знаеме како да изреагираме во момент кога ќе ги почувствуваме тие некои симптоми. За поделбата и сите овие работи, симптомите, причините и што да направиме, така и што да преземеме, по првиот блок реклами ќе ги поканам и нашите гледачи да останат и да не следат до самиот крај, а се разбира, еве, поканувам и да се јавите, да поставите прашање и да добиете совети, препорака за проблемот кој што го имате. Со доктор Лилија Чолакова-Дервишова, специјалист по семејна медицина од приватната здравствена установа Саномак од Велес, председател на Сдруженијето на приватни лекари на Македонија, зборуваме за панкреатит, но во исто време и во текот на емисијата доктор Лили ќе споменеме и други работи кои што се практични за нашите гледачи, а како пациенти некогаш ако дојдеме во ситуација да бидеме запознаени да ги знаеме. Само кратко, секогаш како лекари давате препораки и совети за превенција, препораки и совети како полесно и подобро да го поминеме сето тоа. Останува на нас да го не само да го слушнеме, туку и да го применуваме. Да. Главната улога на матичниот доктор е да може да дискутира со својот пациент на сите полиња од здравството, да советува, да превенира, да им кажува нели кој симптом каде, што би можело да предизвика нели таква болка, да им каже како да се хранат, како да вежбаат. Значи во однос докторот еден вид е како месија кој што треба да ги води своите пациенти низ животот, како да се однесуваат у дадена ситуација, дали е таа убава, стресна, болна, независно нели секакви моменти има во животот. Така да со пациентите кои што почнуваат да вежбаат им кажуваме дека сето тоа треба умерено да се прави, нагло не се почнува.
Пациенти кои што држат диета исто така, за да не запаѓаат у хипогликемии, пациенти кои што решаваат да сменат начин на живење, начин на исхрана, преминуваат само на одредена или некоја храна исто така, но и овакви моменти кога идат великденски празници, каде што подолготрајни пости се преминува на пообилна храна. Македонецот е познат, нели, како велат, нели, во Македонија секогаш има добра храна, добро се јаде, добро се пие, има убави вина. Така да моментот секогаш после тоа имаме пациенти кои што, нели, се жалат на стомачните губи, гастрити, колити, препиле, прејале. Значи има и такви кај што завршуваат во болница, нели, за жал, нели, не се многу, но сепак ги има секоја година. Така да мора да апелираме, еве, со помош на вас новинарите, со помош на вакви едукативни емисии, каде што, нели, ќе апелираме до нашите пациенти се во животот да се прави умерено. Умерено, така. Така да... Не само, еве, да речеме за празниците, месото, алкохолот и ред други работи, великденските јајца конкретно, нели, за великденските празници, не треба да се претерува и со... Па не. Тоа колку јајца ќе изедете во текот на денот, жолчката е полна со холестерол, односно богата со холестерол. И сега времето ни е многу топло во текот на денот. Начинот на чување и до кога можеме да ги јадеме тие јајца. Количински се спрема многу за овакви празници, независно јајца, нели, се фарбаат, да се чуваат во фрижидер, заради тоа што сепак тоа е храна која што се расипува и има одреден период на користење. Месото кое што се спрема, значи се трудат оние кои што можат, кој колку можел да купи или да спреми исто така, нели, се внимателно да се чува, заради тоа што нагло се стопли времето и препорачуваме, нели, да се внимава на тој момент за да не дојде до некакво труење. Иначе јајцата, ако се изедат во поголема количина, сепак, нели, може да предизвикаат проблеми во варењето, поготово жолчката може да изреагира како орган и затоа велиме внимателно. Во организмот кај човекот се ствараат 3 типа на камчиња такви, постојат холестерински, билирубински и мешани, комбинирани. Кој каков организам во зависност од исхраната. Значи, еве едукативно за нашите пациенти кои што сега не гледаат, значи каков ќе ви биде животот се зависи и како се храните, како живеете, каква храна, дали добро изџвакана, дали, нели, добро сето тоа, ќе внимавате, нели, на количините, да не се меша, заради тоа што ако вие му ставите одредена храна, па измешате благо, па алкохол, едноставно се буни организмот и не знае што да излачи во даден момент и тогаш иде до лошо варење на храната. Значи, многу често препорачуваме ако се јаде одредена храна обилна, па да помине одреден период, па дури после тоа благо да се касне или овоштие да се касне или независно да нема такви мешања, нели, на храната, заради тоа што сите тие сензори во човековиот организам, еве како панкреасот е една жлезда која што има лачење кон надвор екзогено и ендогено, значи лачи многу ензими кои што се добри за да се и се неопходни за варење на храната. Трипсини, амилази, липази, сите тие и инсулинот е оној кој што е најбитниот за внатрешното лачење, ендогеното, каде што оние островца, бета-лангерхансови островца лачат инсулин и знаете дека инсулинот е нешто кое што е неопходно за да го симне и да го регулира нивото на гликоза или на шекер во човековиот организам. Кога иде до пореметување на самата состојба и функционирање на панкреасот, претходно спомнав дека има акутен и хроничен панкреатит. Акутниот панкреатит е една од најдраматичните состојби во кое што може да се случи, треба веднаш да се реагира, затоа што во таква една дадена состојба почнува само разградба на ткивото на панкреасот, овие ензими почнуваат да го разградуваат, продираат во самото ткиво и прават деструкција, која што може, нели, да направи оштетувања, да влезе во тие ацинуси во жлездите, да направи цисти. И токму таквата состојба кога сите тие ензими ќе влезат наместо да се излачат надворешно, туку влегуваат во самата состојба и самото ткиво на панкреасот, прават деструкции, може да дојде до некротичен, хеморагичен панкреатит. Иначе причините етиолошки можат да бидат од најразлични состојби. За еден таков акутен панкреатит може да бидат, рековме, може и од една повреда да се случи, нели,
лоша, нели, во тој дел ако сте повредени, но може да биде бактериски, вирусни, стрес, одредени состојби, значи најразлична етиологија може да се случи. Освен присуството, значи, на камчиња во жолчката, така и други причинители може да. Најчесто акутниот во 99% е ако се заглави одредено камче од жолчката во тие канали, кои што ќе се трудам народски да се изразувам за да можат сите слушатели да не разберат. Панкреасот го викаат уште, нели, во медицината, во тие книги кои ние сме ги учеле, беа српско-хрватски, Гуштерача, и составен од глава, тело и опашка има панкреасот. Така да болките кај пациентите кои ќе осетат болки во вид на појас, нели, цело кој ќе речеме боли цела горна половина, нека еве вака се потсетат дека би можело да се работи за некој панкреатит, да се обратат кај својот матичен доктор. Додека жолчка, карактеристично е кога има болка, кога го прашуваме пациентот како ви се шири болката, честа ли е, спазми ли се, пушта ли едно друго, жолчка знае, нели, од десен реберен рак и позади да даде болка. Така да добра е, нели, многу е важна анамнезата кај пациентот кога ќе ви дојде дека има силни болки, дека тие болки навистина предизвикуваат, нели, нарушување на неговата здравствена состојба, да се упати тој пациент веднаш да се прегледа во болница, каде што може да се, ако е гладен, за добро да се визуализира панкреасот, 12 часа треба да е гладен за да се види на ехо. Исто така важи и да се видат и, нели, жолчката со целата форма на жолчното кесе, дали е замазнато, дали има ехо, дали има камчиња, дали има талок, така да за да се видат тие органи потребно е да се гладни пациентите 12 часа. Така. За да нема гасови. Ако има многу гасови во стомахот, не можете да видите ништо на. Да, а меѓу симптомите се и ова, така и гасовите, така кркорењето, тврд стомак, подоен стомак може некогаш да се јави како симптом? Значи, јака болка на палпација, која што, значи, може да ставите слушалка да видите има ли перисталтика во цревата или нема, тоа се слуша со обична слушалка. Затоа велам, многу е добро докторот матичен да земе добра анамнеза, добар преглед да направи и да направи добра тријажа на пациентот, веднаш да биде упатен онаму каде што треба, нели, на интерно оделение, да се санкционира. При акутни панкреатити 4 до 5 дена не смеат ништо да јадат. Значи, храната оди преку сонди, преку инфузии, така да, значи, тоа е нешто каде што не сме никаква храна да се внесе, за да се смири, се даваат антибиотици, се што е потребно спрема крвната слика, нели, кај тој пациент кој што ќе се направи во болнички услови. Така да... И секогаш така треба и се третира во болнички услови акутниот панкреатит. Панкреатит не е нешто што може, нели, да се санира или да се среди во ординација. Затоа велам дека многу е важно да имате време да го испрашате пациентот, да прашате што е јадел, што пиел, колку количински, што внел во организмот и да видиме, да дојдеме до точна дијагноза, нели, што е тоа што предизвикало и да биде упатено онаму каде што треба. За да може да го спасиме тој човечки живот. Дали некогаш повраќање, диареја се придружни симптоми и некогаш човек ќе рече можеби имам стомачен вирус, така, а станува збор за нешто друго. Може ли некогаш преклопување на тие симптоми, колку да чекаат? Може да ја поднесат таа болка за да поминат неколку дена па да се јават на матичен лекар или секогаш порано се доаѓа? Значи, ако правиме градација на болката, навистина е многу јака и тие пациенти идат со силна болка. И толку силна болка, значи, ќе видите локацијата, не ги велам, во горниот дел, во епигастриумот, во вид на појас се жалат, затоа што секој орган си дава, нели, во медицината, кога студираме, има карактеристично, мак бурневи е, да речеме, за слепо црево, точно знаете каде да притиснете да видите. Затоа, при вакви јаки болки, сметам дека матичниот доктор, нели, може единствено да го обезболи пациентот нагон за гадење, повраќање, да, но доминантна е јаката болка, која што, нели, треба да ни сигнализира дека таков пациент не треба да губиме време, треба да се упати што поскоро, нели, во болниците кои што еве вака ги имаме се уште со десеткован кадар, но се уште функционираат и се богатство и треба да ги чуваме, нели, тие интернисти кои што ете, да речеме, останале тука и работат во градовите низ Македонија. Така, се разликува во многу од она која ќе речеме имам некаква мачнина во стомакот или ме боли стомакот. Ова е нешто што едноставно ве врзува да седите или да лежите, така, или да најдете некоја положба која што знаете како, пациенти кои што ќе дојдат и да ви кажат, знаете, доктор, ќе ме боли на едно место како цигарче да ме боли, како цигарче да ме жеже, тогаш во такви случаи најчесто дијагностицираме дека се работи за чирче,
негде во желудник, чирче на 12 палачно црево, каде што нормално ќе го пратиме на дополнителни исследувања, да се направат гастроскопии, да се види, не може ништо во моментот, но сепак самата симптоматологија не води во однос на анамнезата на пациентот. Затоа велам добра анамнеза е веќе пола диагноза кај нас схематичните, затоа што немаме многу алатки за користење и треба тука да се користи логиката, знаењето, искуството. Станува збор, јас сум од 92 година матичен, така да 30 и кусор години е навистина огромен период за работа. Сме виделе во нашите ординации секакви случаи, немало нешто што не сме го виделе од блиску наместо од книга. Значи едно е да читате, друго е да го доживеете моментот во пракса, дали се инфаркти, дали се акутни панкреатити, дали е илеус или преплет црева кое што велиме акутен абдомен, каде што не слушате перисталтика и не знаете што предизвикало стоп на работата на цревата, но сепак е една од ургентните состојби кои што панкреатитот може да ги направи и мора да се носи тој пациент, како ќе заврши одлучува секундарното ниво и во дадени ситуации дали ако е камче кое што направило стоп, ќе се направи ендоскопска ретроградна холангеопанкреатографија, каде што ќе се проба да се пресече одиовиот сфинктер, каде што се лачат сите тие жолчни сокови и да може да испадне тоа камче. Но ако не може, специјалистите ставаат стентови, бајпаси, прават премостување. Значи треба да се видат кај такви пациенти дали се жолти склерите, дали има обструктивен момент негде, обструкција да не може да се дренира тој билирубин. Така да затоа велам, моментот е кај нас правилно да го дијагностицираме, правилно да го упатиме, а понатака лабораториските анализи и другите дијагностички методи ќе покажат што треба кај тој пациент најургентно да се направи за да се подобри неговата состојба, за да се излекува, на крај да се спаси тој човечки живот. Така, оние кои што имаат камчиња во жолчка, ако веќе доживеат панкреатит, ако се појави панкреатитот, препораката веројатно е после тоа така задолжително да се направи обавезно операција за да не дојде до повторување на истата состојба, оти тогаш веќе би било можеби уште и поризично и подраматично. Кај сите пациенти кај што ќе забележиме, јас долги години ехо си гледам во својата ординација, ако видам да има калкулус некој поголем или бројни мали камчиња, независно, препорачуваме кај тие пациенти, велиме во медицината, ладна жолчка се оперира. Ладна се мисли кога нема воспаление, кога е смирено за да превенираме да се случат во вакви состојби. Бидејќи при некој стрес, при некој пад, при некоја физичка активност може да дојде до состојба одредено камче да се заглави во тие мали нежни каналчиња или одреден калкулус да направи навистина сериозна обструкција. Така да има пациенти кои што решаваат дека велат па јас до сега не сум ни знаела дека имам, ќе си го чувам, значи 50-50 се решава, кога ќе дојде проблем ќе го вадам. Има некои кои што велат па добро, ќе послушам, ќе одам ќе извадам, сега сум добар или добра, независно пациентката или пациентот како се чувствува и решаваат да ги вадат, заради тоа што свесни се за моментот, не сакам некогаш да ми направи проблем или да инкарцерира, да речеме, може имаме состојби кај што карциноми на жолчни патишта прават сериозни и многу, мислам тоа за кратко време, за неколку месеци екзитира пациентот, така да наше да советуваме, наше да ги лоцираме проблемите, да кажеме за пациентот, да кажеме што треба да се направи, што ќе биде ако не го направи тоа и натака оставаме на одлуката на самиот пациент, не можеме да влијаеме, но сепак треба време да им објасниме, да им кажеме, зависи нивната финансиска состојба, имаат средства да се оперираат, немаат средства да се оперираат. Многу моменти се битни, но кај акутните панкреатити изричито советуваме да кога ќе се смири состојбата, пациентот да ги извади, да извади жолчката со камчињата. Така за да не се случи повторна таква ситуација. Повторна таква драматична состојба, така да тоа е нашиот совет кој што можеме на ниво на матичен доктор да го дадеме, да превенираме една таква друга состојба која што може да дојде и до екзитус ако не се превземат мерки на времено. Така, хроничниот панкреатит, што со него? Симптоматологијата помалку или повеќе тука некаде слична ќе биде?
Па имаме пациенти со хроничен, во најголем дел медицината и праксата покажала да тоа се луѓе кои што консумираат алкохол. Почесто во поголеми количини, држат софри често и така, но имаме пациенти кои што и воопшто не користат, но тие камчиња кои што ги имаат во жолчката не послушале на време да ја извадат и многу често им прават обструктивни состојби на тие жолчни дренажи или на тој жолчен сок, тие билирубини, така да имам баш еден возрастен пациент кој што многу често завршува на интерно оделение, многу често добива такви хронични панкреатити. Во болница е по неколку дена да се смири, да се санира и повторно сам живее, така да има, тоа се состојби во медицината каде што не се решил навреме да ја извади, сега е веќе возрастен, не се чувствува спремен да влезе во операциона сала и смета дека не би можел да издржи операција, така да нели нема храброст да се реши. Нема кој да го негува заради тоа што после операција треба да имате млади лица околу вас. Знаете каква ни е состојбата во Македонија, значи се што е младо е заминато, така да се соочуваат возрастните со еден момент на самотија, каде што велат ке нема кој да се грижи за мене, после да си дојдам дома ќе треба некој да ме поткрене, да ми направи јадење, да отиде да ми купи. Така да и тој момент е многу битен, социолошки, кој што го гледаме аспектот на самотијата и неможноста. Се почест, така? И за жал, а тие луѓе имаат потребата од дополнителна некоја нега и грижа, така да им се укаже. Да, среќа има, еве сега такви некои агенции каде што барем по 3 часа иде некој да ви отвори вратата и да види, да ви свари кафе, да ви свари супа. И тоа е за поздравување и сметам, јас многу пати како доктор кој што сум најчесто нели со народот и со пациентите тука и ги гледаме нивните потреби за живот, нели секакви, дека старачките домови во иднина и сите овие празни објекти, празни болници, мислам дека треба да се пренаменат. Тука ќе го спасиме моментот на социјален живот, дека нема да бидат сами, ќе има со кого да поразговараат, има со кого карти да поиграат, да ги прослават празниците, да не бидат во самотија, заради тоа што забележав да сите оние кои што се сами, едноставно, нели, нивната изјава е не сакам празници, се чувствувам неубаво, не ги сакам празниците, ме разбирате. Сите кои што се сами, тие се моментите кога најмногу радост треба се споделува да се и видат ужива, луѓето, така? заради тоа што сите се во една трка по пари, работат. Тешко е да видам, мислам, она кое што го диагностицирам, да и моментот на семејство се нарушува веќе, кое што кај нас била многу јака клетка, да речеме, на ова друштво, но самиот живот, самиот момент за успешност, за кариера, за проекти, за тендери, за работење, се што постои нели во сите тие семејства, секој на различен начин да допринесе за семејството, се губи моментот на семејство, заради тоа што секој е во своја соба, секој е во свој филм на живење, на успешност и се губи она кое што нели не кошта пари, а е најбитно за човекот, тоа е нели да имате да го погледнете некој во очи, да имате време да видите дали он се чувствува добар, дали е денеска има некаква болка или ако имал претходниот ден да види дека вие се грижите за него, да прашате денеска што му треба, што може да му помогнете, бидејќи љубовта и почитта се она, мислам, кој што го движат светот. Ме разбирате, но парите точно дека требаат, но јас гледам да луѓето се повеќе се нестрекни, се повеќе се отуѓени, гневни и така да сето тоа влие. Затоа велам да овој момент за секаква патологија на возрастните луѓе потребно им е, тој социјален живот мора да се одржи. Некако не достига, тоа им предизвикува тага, тагата носи болести, така да влегуваме во еден циркулус вициозус кој што нели од кој тешко излегуваат. Така да овие денови за празниците секој нека види со комшиката кој што е сама, кој со пријателката или било кој, не е тешко, барем малку да се издвои време, мислам дека е на задоволство на сите, ќе им го разубавите денот на тие луѓе и вие ќе се чувствувате убаво кога ќе направите нешто добро. Така да, затоа велам, заради негата и грижата на се повозрастното население, државата треба да размислува во тој правец. Да се вработат исто тука, значи ќе има бенефити, многу медицински сестри, да се готви добра храна, да постои, значи еден вид како места каде што нели тие
Значи, постојат старачки домови, но мислам дека не е доволен бројот. Или се премногу скапи, па пензионерите сами не можат да си ги приуштат. Да си дозволи. А на сите тие возрастни луѓе потребно им е храна, грижа, медицинска нега и сето тоа 3 во 1, мислам дека би било добро кога државата би го зела тоа под. Да се надеваме дека и во таа насока малку повеќе ќе се размислува. Да се размислува. Имаме гледач на линија, да го слушнеме прашањето или едноставно коментарот кој што го имате, вашето мислење. Добро утро, повелете, ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден. Сакам да ја прашам докторката. Секако. Овој панкреатит спомна дека повеќе добива тие што пијат алкохол. Дали од долготрајна употреба на лекови, да речеме, може исто да се случи, да речеме кафетин, парацетамол или други лекови? И друго, како се манифестира? Еве, ние имавме случај кога имаше постојани столици, тоа на крај слузова столица. Жолтеникава, безбојна, така мешано. И дали од некој пат, еве човекот случајно од мала висина падна на заднигот. Дали може до панкретитот или жолската да предизвика болки или ете некои такви повреди, па да дојде до тоа како реков, столици, течни. Ја не знам како се манифестира надворешно, покрај болките што ги спомна лекарката. Макар да човекот беше тих, никогаш не кажуваше дали го боли нешто, а знам секогаш со двете раце на половината се држеш. Така да, некако некоја тајност беше ова и постоја цена многу. Така, ви благодариме и за јавувањето и за неколкуте прашања, одлични прашања, доктор Лили. Само да погледнеме блок реклами, па поред нели ќе одговориме на сето ова што го праша гледачката. Останете со нас. И веднаш по рекламите, ајде да одговориме неколку добри прашања, така? Да, добри прашања. И практични, кои што дел ги споменавме, ама ќе ги повториме уште еднаш. Да, еве би одговорила во првиот момент дали може од падови да биде. Имав во мојата пракса пациент кој што падна од орев, берејќи ораси, доби циста на панкреас и за неколку месеци, за многу брзо, значи сето тоа се премина во малигнитет и почина човекот. Така да падови од високо дефинитивно можат да направат, зависи дали се удрил на одредена гранка, дали каква повреда во кој дел од телото кога паѓал од дрвото може се случила. Затоа велиме внимателно, значи во тој дел каде што нема заштита, мекиот дел на стомахот, така да се внимава од падови. Второто прашање беше дали хемикали и лекови, хронична терапија која што одреден пациент, кафетини поготово, такви некои од таа група на лекови, точно да, значи не се добри, заради тоа што секој лек, знаете, едно прави добро, но од друга страна има неколку негативни моменти. Така да и кафетинот прави спазам, нели, и на коронарките, луѓе кои што имаат инфаркти не треба да користат кафетини, и на мазната мускулатура на жолчните патишта, значи изричито е забрането кај луѓе кои што имаат камчиња во жолчка, кои што имаат проблеми со тие нежни мали каналчиња кои што излачуваат многу секрети и разни ензими, да не се користат, заради тоа што прави нели спазам, а самиот спазам се ги враќа сите тие ензими, прави деструкција унатре, може да предизвика панкреатити и напади на жолчка и сето тоа да се испоремети. Другиот момент кој што го спомна нели гледачката беше обезбоени столици, ахолични, кои што исто така нели наведуваат дека нешто се случува во целокупниот процес нели метаболизам на тие жолчни патишта, ахолична обезбоена столица. Додека оној четвртиот момент кој што го спомна на слуз, нели дека имало во изметот и се, покарактеристично е за еден колит кој што нели воспаление на цревото, каде што се лачат нели големи количини на слуз и ќе видите дека на крајот после дефекацијата се излачува нели чиста слуз која што нели повторно треба да сигнализира тој пациент да направи дополнителни прегледи да се види зошто е тоа така. Бидејќи и желудникот, вие јаделе, не јаделе, тој си лачи киселина. Така и во сите тие и во дебелото црево
ако вие не внесувате нели ништо одреден период, сите тие жлезди унатре си целиот тој епител си лачи слуз. Затоа велиме мора да храната да биде соодветна, да биде умерена, се што ќе приметите, поготово за колити овакви каде што има слузави столици, не смеат изричито да користат газирани сокови, црн пипер, лута храна, алкохол, значи сето тоа е едно кафе, сето тоа го иритира дебелото црево. И кога ќе видите дека овакви компоненти прават иритација на дебелото црево или одреден лек, имаме пациенти кои ќе рече се напив кафетин, ми отече устата, значи добиваат уртики, организмот ви сигнализира дека нешто не му одговара од тој лек. И треба веднаш да се провери жолчни патишта, да се види што е тоа што предизвикало хистаминска реакција и вие да добиете негде маст клетки се ослободиле. Значи сето тоа е резултат на одреден фокус, на одредено жариште и треба нели да си ја сакате струката, да сакате да го спасите тој човечки живот, да го пратите, да го испитате, да видите каде е тој фокус кој што ослободува маст клетки, каде што нели хистаминот после тоа влегува во циркулација и прави одредени реакции, ви дава знаци дека негде нешто не чини. Така да. Како пациенти треба само нели да си го следиме телото и да видиме секоја промена така која што се случила, нешто што е невообичаено или болка која што дотогаш сме ја немале, така да си се обратиме до матичниот лекар и една крвна слика лабораторија така многу може да ни каже така некакви насоки. Да се направи, да. Ние често пати имаме пациенти кои што многу често сакаат да прават, имаме пациенти кои што не сакаат да прават и многу ретко. Им е страф од игла, од буцкање или темпото на живот, повторно ќе кажам, прави да немаат време да се прегледаат. Ќе останат дури на моментот кога ќе дојде нож до коска, велиме ние докторите, ете така, едноставно трчајки за фирмата, трчајки за некој член од семејството, се запоставуваат самите себе, а нели ќе почнат да сваќаат дека веќе ако даде некој сигнал телото дека негде нешто не функционира како што треба. Така да. Ако зборуваме како да превенираме, значи умерено, не премногу масна храна, не премногу алкохол, не премногу шокови да му правиме на телото, така? Па да, да изгладнуваме, па да се преадуваме, така и тоа му причи на панкреасот во сето тоа смета, повторно ќе кажам, значи како додека е млад човек расте, се развива, потребно е храна, нели, кај млад организам, но како идете во едни години, самиот организам ви кажува дека немате потреба од толку храна. Но има личности кои што нели се имаат желба, имаат добра дружба, додат на журки, да пеат, да пијат, да се тоа им е нели стил на живење, начин на живење, но сето тоа не е добро. Големата количина на алкохол штети на црниот дроб, штети на панкреасот, нели на сите органи, да не ги спомнувам нели желудници, така да повторно ќе кажам, добро е да се пие, но еве сега кога ќе почнат големи жештини, алкохолот нели сметам дека треба да се намали на минимум, заради тоа што таа вазодилатација која што ја прави и со високите температури и тешката масна храна, и така во лето помалку јадеме. Да, во лето мислам дека Македонија има прекрасна храна која што не е тешка, значи тука се теквички, црни патлиџани, македонскиот народ има добро поднебје каде што се произведуваат многу нешта кои што се многу полесни за човековиот организам, за дигестијата, за цревата. И повторно ќе кажам, значи многу масна храна, многу количински не се проширува желудникот, после самиот ви бара, па ќе се покачи шекер, па ќе црвенила, значи сето тоа повторно ќе кажам, сите тие сензори низ човековиот организам реагираат, даваат знаци што не е во ред. Некој ги забележува, ги регистрира и се поправа, се коригира. Некој не ќе да се коригира, па се коригираат од кој ќе се влоши состојбата на максимум, па ние тука малку мора да го користиме методот на заплашување, дека ако продолжите овака ќе ви се случи ова и ова. Повторно ќе кажем, и тој метод кој го кажеме, има дел од пациенти кои што се освестуваат, стануваат свесни за последиците, и има пациенти кои што не прифаќаат и велат тоа мене нема да ми се деси. Така да ние како матични се трудиме нели да објаснуваме, Баше да кажуваме. Да укажете така, наше колку да укажеме, секој ќе прифати така, да дискутираме, сам сепак медицината, нели секој предмет е 1500 страни, тоа е наука, каде што нели треба своето знаење да го пренесете на пациентите, нели да знаат како да го чуваат своето здравје. Така, да уживаме во храната, а не да дозволиме таа да ни направи дополнителни проблеми. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата и среќни празници уште еднаш.
Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.